ја секогаш ги црпам моите работи од книжевноста. Сите знаете, како вели Достоевски, ништо не е случајно, се е договорено. Има еден роман, се вика Записи од мртвиот дом, прочитајте го. Сите го знаете кој е Гете. Има една драма која се вика Фауст, прочитајте ја. Но најдобро ќе ви го препорачам големиот наш Живко Чинго. Во контекст на ова што сега ни се случува. И со тоа ќе завршам. Живко Чинго има напишана една книга раскази која се вика Пасквелија. Има еден расказ таму, Зурло се вика. Раскажува за Зурло свирачот Пасквелски, кој е крајно сиромашен и кметот на селото кај што живее прави свадба за неговиот син и го кани да свири на свадбата. Зурло не сака да свири. Неговите долгогодишни пријатели една вечер го молат заради децата и заради сиромаштијата да оди да свири за да земе некоја паричка. А Зурло му вели на едниот од нив: се сеќаваш ли, најденко? Се сеќаваш ли, најденко и Исаиловски, како пред толку и толку време кметот те удри по твоето око и окото ти истече како капка? Едното око ти остана на врвот на железната бастуница. Заминал, не свирал. Ви благодарам многу.